5:17, 26 јули 63 година. Врските на Скопје со светот беа прекинати. Земјотресна стихија сруши градби под кои згаснаа човечки животи. За миг тишина. Потоа се разбуди ранетиот град. Скопјанецот Ристо, пред камерата на Канал 5, ја раскажува својата приказна за комното утро. Од сите станари, кои што живееле во четирикатницата на Орце Николов, преживеале само тој и неговите двајца браќа. За земјотресот имав 16 години. Живеевме на Орце Николов 65. Карчи владата, кај што сега бензинска на пумпа. Ги изгубивме мајка ми, братот, татко и баба. Подрушевини ја и уште двајца браќа, едниот ми почина. Во понеделникот ни извадија. 3 дена бевме подрушевини. Благодарение на јутовенската солидарност, кој може и унесет бевме малку. Ја не бев повреден. Најмалиот брачио ми беше, со ногата малку беше повреден, али издржавме. Меѓутим, еве, 72 години направим, другиот е 60 кустор, доживеавме и пензија, судбината е таја. Од урнатините, за кратко време се извлекле и лјадници затрупани, преживеаните без покрив над главата, но во меморијата со врежени спомени на плачот и лелекот на сограѓаните. Со солзи во очите дојдоа на помен, сеќавајќи се на најблиските, кои што не го дочекале денешниот ден. Страшно нешто, неопишливо е. Тоа само треба да се доживе и тоа, ја на улица се погодис, не устам тоа. Ко асфалтот бранови, да се стварава. Просто стоиш и те бутка, така речено. Нешто да не се доживее повторно никогаш. Поминаа 55 години од тажниот ден за 200.000 скопјани, да не се повтори пораката на оние кои останаа живи сведоци за кобното утро на 26 јули од апокалиптичниот настан во кој 1070 луѓе го загубија животот, 3000 беа повредени. Денеска се навршуваат 55 години. Овдека во нашиот град имаат оставено своје обележе на начин што го ја помогнале изградбата на нашиот град. Тоа веројатно го прави Скопје единствен град во светот. Скопјани денеска во 5:17 ги разбуди звукот на сирените во знак на подсетување на катастрофалниот скопски земјотрес од 26 јули 1963 година.